Лоу, лоу, со Сашко и со Мак Петрол. Лоу, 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 со Сашко и со Мак Петрол. Здраво, здраво деца, здраво родители, баби, дедовци, тетки и сите вие кои сте фанови на Лол со Мак Петрол. Добре дојдовте во нова епизода, во нашето омилено студио каде што децата зборуваат, а возрастните слушаат и учат. Денес не сме врзани за една тема, денес имаме Лол микс. Различни разговори, различни приказни, малку логика и многу смеа. Ке слушнете како децата гледаат на светот, а како на својот роден крај. Што мислат за училиштата и, например, дали крива паланка е навистина крива. Затоа сместете се удобно и заборавете на се останато. Сите нотификации, обврски ставете ги на стендбај и дозволете си мал одмор од сериозноста. Ова е емисија што се гледа со срце, не ради реда. Стартуваме со Лол Микс прв дел. Ајде сега, ти ќе ми кажеш за Нејзе. Дали твојата помала сестричка повеќе сака чоколадо или сладолед? Сладолед? Во право е? Да. Ај сега ти кажи, она што сака повеќе, чоколадо или сладолед? Сладолед исто како точно. Исто, браво бе. Ајде сега да видиме, вика, кажи ми за Нејзе, дали сака повеќе да се игра надвор со игрици или да гледа цртан филм? Да гледаме цртан филм, ама еден филм што не изна највеќе се допаѓа. Кој? Се вика Зиги и Шарк. Да. Тој ти е омилен? Да. Што се раскажуваше таму, што беше тоа Зиги и Шарк? Како една ајкула со заборив кој се викаше другото животно, ама кафено беше и со сирена. Да, а сирената многу ја јадеше Зиг. Многу сакаше да ја јаде, а нешто, Шарк го удираше Зиг. Тоа е интересно. Да, дека не сакаше да изеде сирената, бидејќи Зиг не беше морско суштество, а сирената и ајкулата се морски суштества. Па се здружиле, дека ова од море, овие не се. Да. А чекај, кажи ми ти се за помалата сестричка. Таа сака повеќе море или планина? Море? Стварно? Да. Зошто? Ева, дека таму си играм во песокот и јас многу сакам да одам во море и да правам колуд напред. Колуд напред правиш? Да. Во водата? Да. А ти правиш? Ја правам салто. Салто? Скокаш во вода? Стварно? И на глава скокам. Браво бе. Чекај да видиме уште нешто. Дали се познавате? Чекај да видиме. Дали сака повеќе да пее или да игра? Да игра. Стварно? Да. Ама нешто не беше сигурно. А Дада ти што сака повеќе да пее или да игра? Да пее. Стварно? Да, се пријавив и на напревар за пеење. Која песна? Па поима немам, таа што ќе ми ја каже, таа ќе ја пее. А те уште не ти дале песна? А знаеш некоја ти да си отпееш за себе? Која ти е омилена? Од сите мои слики, од Ајта музика. Како беше таа? Ај уште да Од чујам. сите мои слики, што ги чувам, што ги редам и погледувам, само едно не ми дава мир, од глава не излегува. Браво бе. Ти од кај си? Од Штип. Од Штип. А како е таму Штип? Добро е? Добро е, само многу има ѓубре фарвано на земјата. Ѓубре има во Штип фрмано? Тоа убаво ли? Тоа не е убаво? Не, Не е убаво. Кај се фрла ѓубре? Се знае? нигде. Нигде не се фрла ѓубре. По кантата. Па у кантата бе. А ти кажи ми сега, што повеќе сакаш вака како дете, чоколадо или сладолед? Чоколадо? Чоколадо? Сладолед не? Не, па во лето поеше сладолед, зашто не можам сега у зима да јадам сладолед. А зошто бе викаат во зима не се јаде сладолед? Зошто? Зашто е сладолед, зашто
И самото име го кажа лед. Сладо лед. Зашто зима е ладно и уште поладно грлото ќе ти се пати. А, за тоа ли? Па што треба да се јаде во зима? За да не ти се фати? Чоколада. Чоколада? Да. И чајче, И бе? чај. Браво, бе, браво. Максим Максимовски. Да. Прво ти е презимето или така те крстеа дека Максимовски се презиваш, така? Максимовски се презива. И они си рекле, па Максим Максимовски, па најубаво, нели? Да. Кој декој се вика така во твоето семејство? Максим? Никој. Никој. Само јас викам Максим Максимовски. Јас требало да се викам Сашко Сашковски, нели интересно? Да може да запамтат. Колку години имаш ти? 8. 8. Да. Многу бе? Па ти си значи 9-то одделение. Не. Уште сум второ. Јас да ти кажам на 8 години бев 9-то одделение. А јас знаеш кој одделение си? Кој? Што мислиш? 7. Како погоди од прво бе? Леле бе, како ме погоди? Сите ми викаат дека сум 8 и ти ме погоди дека сум 7. Според што ме процени дека сум 7 одделение? По дуксерот или по капчето? По капчето. Несериозно делувам, така ли? Ти водиш на училиште, во кој училиште одиш? Во Петре Јовановски. Како? Петре? Јовановски. Петре Јовановски. Да. Кај е тоа училиште? Во Гостивар. А ти од Гостивар ли си? Да. И зошто се вика тој град Гостивар? Нешто има многу гости ви доаѓаат. Па не баш многу гости, ама и доаѓаат. А ти доаѓаат тебе гости? Ми доаѓаат. Кој? Па другар ми, баба ми, дедо ми, двојко ми, тие. Тетка некој нема? Тетка не. А кој ти е најдраг кога ќе ти дојде на гости и кажеш, леле, супер. Другар ми. Кој ти е другар? Еден Даријан и еден Давид. Тие Тие двајца се брача. Што се они? Брача. Браќа се? И ти доаѓаат на гости. Сами си доаѓаат. Со мајка и татко. А мајка и татко се другари на твоите родители? Да. Така ли? Тие сега вие заедно си се дружите? Да. А на училиште заедно одите? Не, тој оди во Во друго училиште? да, Добро, браво. Баш во интересно. Гоце Делчев. А чекај, зошто треба да се оди секој ден на училиште? Нели не мора? Па да учиш, Ама да не бидеш мора да се. паметен. Да бидеш паметен? Да. И шо вака не си паметен? Јас сум паметен, дека одам секој ден во училиште. А за- Освен недела и сабота. И зошто не одиш во недела сабота? Па тогаш не треба да се оди. Гледаш, тоа па не треба. Зошто да се одмориме? Да. А ти би сакал сабота и недела да одиш на училиште? Па да. Денеска го имаме најмладиот гост. Како се викаш ти, ќе ни кажеш ли? Како? Сивип. Мене ми напишаа дека се викаш Филип, така? А како се презиваш? Не го знаеш презимето? А колку години имаш? 200. Колку? 200. 23. 200. 200. Покажи ми со рачето колку? 3. Дали може да снимаме? Колку години е тоа? Колку кажи? 2? 2 години? Дај да видам рачето уште еднаш. 2 години. Леле, јас знаеш колку имам? Волко. Де? А волко имам јас. Колку е тоа? Имаш ти бато или дада? Бато. Бато имаш? Големе? Да. А која ти е тебе најомилената играчка дома? Што си играш ти дома, кажи ми, Филип? Баќа. Паѓаш? Кај си ти? Од Крива Паланка. Од Крива Паланка? Сега од Паланка дојдовте? Да, да. Да. Како е таму во Крива Паланка? Убаво? Убаво. Шо е најубаво во Крива Паланка? Па плоштадот, паркот. Убав парк има? Да, има. А чекай, зошто се вика Крива? Крива. Крива е стварно? Не е крива, за крива река. Што Крива река? Па крива река се вика крива и Крива Паланка се вика Крива Паланка.
Дека крива река тече низ крива паланка? Да. Ама чекај се. Се вика крива паланка, дека тече низ незе крива река, или крива река се вика крива река зашто тече низ крива паланка? Па, Ти што мислиш? може би, затоа што... Па и двете може би. И двете заедно, демек, и ова криво, и ова криво. Да. Туи крстени крива река, крива паланка. Да. Одиш ти во паркот? Одам. Што правите во парк во крива Си паланка? играме таму. Шо има- е? Играме таму, криенка. Крива криенка? А? Не, А чекај, крива ли е паланка стварно? не. А реката? Реката има вака, ама не е крива. Се вика крива, Ама не е толку крива. ама не е крива толку. Па кој ја крсти да биде крива река? Ама чекај, дали ја крстиле дека е крива вака Да. или дека е крива како виновна демек, виновна река да не е? Па не знам. Ама може виновна има поплавена паланка. А? Не знам, стварно не знам. Не си бил роден изгледа ти тогаш. Да. Ти откако си роден, таа не е виновна, нели реката? Па јас кога сум роден не е виновна таа. Па да, бе, па фала Бог. Се бањаат некои во крива река? Па не, Не. не, А риби има? Ловат риби? нема риби. Нема риби во крива река. Нема. Кој знае рибите колку се па криви? Се ли е криво во паланка, кажи? Не, Не? не. Има и прави работи. Да, има сега. Ако волкот како зборува? Ако зборува груд. Како е тоа? И тоа е мешано и тој збори како волкот, како волците што зборат и јарењата ќе се испојчат и ќе речат да бега и он ќе избега и после тоа ќе отиде ќе си стави брашно на шепите и ќе јаде храна и ќе им ги покаже шепите и ќе им го покаже гласот. Тие ќе отворат вратата, тој сите ќе ги лапне, а другиот нема да го лапне, едното јаре мачко и среđенско и тогаш волкот ќе отиде и ќе се одмори, таму ќе спие и тогаш мајката кога ќе доја ќе отвори вратата, ќе плаче и ќе го слушне јаре, ќе ја слушне јарето мајката, ќе дојде и им раскаже што се случи и тогаш отидоа мајката и јарето и тогаш кога отидоа рече мајката, еве го волкот го најдовме и рече донеси ножици и камена и тој најде и стави камења мајката и го соши стомакот со конеци и тогаш отидоа, сите јарења ги извадија, си отидоа и го чека волкот да падне и волкот кога стана, некој јарењата викна и волкот стана и рече кој е тоа, а никој не беше видел околу, никој не беше и рече ајде да одам да се напијам вода и се напи и падна цел во водата и тогаш кога падна во водата викаше помош и мајката го виде, скокна пред него и детето и сите волци падна и си отида и јарењата се спасија. Па дечки, тоа беше првиот дел од нашиот лоу микс со по некој кикс и многу сладки моменти. Се надевам дека уживавте, се пронајдовте и најважно од се дека се изнасмејате. Уживајте во остатокот од денот и се гледаме повторно во продолжението од оваа епизода Лоу Микс втор дел. Чао дечки. Со Сашко и со Мак Петров. Со Сашко и со Мак Петров.